утре ја следите утринската програма на Телма. Трамп, Бајден, Русија, Кина, Северна Кореја или можеби вештачката интелигенција? Која е најголема закана за демократијата и за така наречениот западен стил на живот и либерализмот, кој некаде е во колапса, некаде се соочува со сериозни предизвици? На оваа тема гостин во утринската на Телма е Марко Трошановски од Институтот за демократија. Добро утро, дојдовте во студиото. Добро утро, благодарам за поканата. Во најавата наброив неколку моменти кои се означуваат или меѓусебе се прозиваат како најголеми закани за демократијата во светот. Вчера го чувме републиканскиот председателски кандидат Трамп како му возреќа на Бајден дека всушност тоа е најголема закана за демократијата, бидејќи е неспособен. Предходно Бајден го прозиваше Трамп дека сака да го замени традиционалниот американски стил на живот. Од друга страна, нели, тука се авторитарните режими. Што се случува со светот и дали демократијата глобално е во сериозна опасност? Светот е многу по-слободен и по-демократски околку пред 60-тина години. Тоа е факт. Но исто така е факт дека изминатите 17 години има постојан пат на слободите според индексот за слободи на Freedom House и развој на демократија. Така да во последно време работите не стојат добро, едноставно кажано. Тоа започнува уште со големите економски кризи од првата декада на овој милениум 2008-2009 година, па наваму, во смисла на повторниот пат на слободите во светот. И има многу врска со нерамномерната дистрибуција на светското богатство. Има врска многу со новите историски циклуси на миграцијски трендови на работна сила, доаѓање на нови луѓе, непознати луѓе во земји со воспоставен начин на живење и систем на вредности кои што... Кризите се се побројни. Ке успее ли овој концепт на демократија да го преживее овој удар? Германскиот канцелар Шолц е непоправлив оптимист кога вели дека западниот стил, односно луѓето во својата основа, во својата природа сакаат повеќе демократија. Вие го цитиравте Freedom House. Јас најдов уште еден индекс овде на германски институт кој вели дека, за разлика од ова што вие го велите, факт е дека светот е по-демократски од пред 60 години. Меѓутоа, од 2004 наваму, по-бројни се земјите кои не се сметаат за демократски, да. Прв пат минатата година. Да, земјите што направиле некаков прогрес во демократскиот развој и оние што направиле уназадување, за прв пат се речи се изедначени на светско ниво, што е најнизок резултат во таа смисла. И да, има повеќе индекси во рета, меѓутоа трендот, објективната проценка на нештата, да речам консензус на ниво на политичка наука, е дека работите се влошуваат. Кајќи се на вашето првично прашање, зошто е тоа така? Рековме, нерамномерната дистрибуција на капиталот, самиот либерален капитализам, без социјална компонента на социјална држава, создава такви трендови во суштина. Статистиките на глобално ниво се дека пола од светското богатство припаѓа на 1% од популацијата. И тоа доволно ви кажува колку има финансиска нееднаквост помеѓу луѓето. Потоа следеа и се разбира кризи на корона, моментално војни и така натаму. И тука се создаде една совршена бура за појава на авторитарни популистички режими. Зошто е така? Затоа што првично во ситуација кога економската линија ви е неизвестна, кога тропа војна на ваша врата, кога сте резултат на информации од социјални мрежи базирани на алгоритми кои што не овозможуваат диалог помеѓу луѓето, туку секој во своето трло на пријатели и вредности си разговара за работите. Кога имате, како реков, нови луѓе и миграција на своите граници, базична психолошка одбрана, механизам одбранен кај луѓето е да се повлечат во себе и да бараат спас во силни водачи во такви неизвестни времења.
тука рационалните аспекти на размислувањето влегуваат во седен пат, додека оние survival, инстинкти за преживување и емотивното разбирање предоминираат во јавното мислење, и тука секако дека луѓе кои што знаат да го вербализираат тој страф и фрустрација кај луѓето, да го проектираат во своите зборови, колку и тие да се плитки, површни и популистички, или демагошки, поточно кажено, кај луѓето повлекуваат реакција и поддршка за тоа што во хаотичен свет не гледате кој реално може да ви помогне, кој најдобро ви кажува дека ќе ви помогне. Воред, кога во традиционално демократски држави гледаме автократски тенденции, може би е тоа интересно за вас аналитичарите или за локалните жители таму. Меѓутоа, кога ги гледаме овие слики сега што одеа зад нас, во најразвиените земји во светот, значи во лидерите по демократија, во Соединетите Американски држави, кога го гледаме и го слушаме, она што го гледаме и слушаме изминатите години, и меѓусебните обвинувања помеѓу поранешниот и актуелниот председател, која е најголема закана за демократијата таму и таа поделба таму меѓу населението, и кога гледаме ова што се случува овде на тлото на Европа, во најразвиената европска држава, во Германија, каде што денови исто така бевме сведоци на бројни масовни протести во одбрана на демократијата, односно против алтернатива за Германија, крајно десничарската и дури опасна, барем по реториката, политичка партија, предпоставувам дека загриженоста е поголема и алармот е вклучен кога станува збор за заштитата на демократијата. Ќе остане ли светот демократски? Светот ќе остане демократски ако многу фактори се задоволат, нели? Тоа е комплексна работа. Дали ќе остане демократски? Известно е дека Европа нема да биде ќе биде по десна и централно десна по изборите што следат на оваа година и на националните и на европските избори. Во девет земји, според анкетите, водат десница и крајна десница, а останати 10, зборам, земји членки на Европска Унија, овие партии се на второ или трето место по анкетите. Така да глобалниот тренд е дека и ИПП, главната конзервативна струја во Европа, и деснич, и овие социјал-демократска струја, и Renew Europe, коалицијата, сите тие ќе изгубат гласови за сметка на десничарските струи. И Европа не е исклучок од сите овие тендови кои што ги споменав предходно. Економската криза, големата инфлација, стагнацијата на главниот мотор на економијата на Европа, повторно мигрантите кои што се закана за многу луѓе навикнати на традиционален начин на живот, но најмногу од се и оно што сакам да окажам, нередко излегува од на маргините на дебатава зошто ова се случува, е поради се помалата култура на диалог и разбирање за политичкиот опонент. Ова важи за страна и на либерално-прогресивните движења и на страна на конзервативните движења. Многу луѓе се чувствуваат изоставени надвор од таа дебата, каде што левицата претендира секогаш дека е морално супериорна и во право, додека десницата исто така смета дека е левицата е морално извитоперена и ги напушта традиционалните вредности. Меѓутоа, за разлика од порано, тие се помалку, овие два главни политички наративи, се помалку меѓу себе комуницираат поради наметнувањето ексклузивно на собствената вистина врз електоратот, без барем малку политички обзир дека може би легитимна е перспективата и на политичкиот опонент. Тоа многу луѓе ги остави надвор од политичката понуда, фрустрирани, отуѓени, осамени, од напуштени од државата, не знаејќи на кој да се обратат, и тука популистите наоѓаат сосема плодна почва за жнејење на вакви гласови. Така да таа дебата моментално и во Америка и во Европа што се случува и на светско ниво, кенсел културата во Америка, нели, која што исклучува све што не е ултралиберално и така натаму, ја уништуваат фундаментот на демократијата, а тоа е здрав диалог околу различни идеи за напредок на нацијата, меѓутоа не и антагонизам и ривалитет помеѓу тие. Тоа се случува моментално и осамените луѓе одат во леви и десни радикални политички опции. Велите, економската криза е базата, може би треба се бара базата таму. Меѓутоа, кога станува збор за скандинавските земји, во Шведска, Финска, економската криза не е многу изразена. Таа не се чувствува главно во најголемиот дел од населението. Зошто и таму десницата е во подем?
кога станува збор за развиени скандинавски земји. Зошто во Германија АФД е најпопуларна политичка партија во моментов, кога поголемиот дел од населението во Германија може би се соочува со економски тешкоти, не живее како пред 20-тина години, меѓутоа, де факто, нема економска криза, нема гладни. Нема сиромашни. Нема гладни, да, меѓутоа стандардите на луѓето што е квалитет на живот растат колку што расте и нивниот животен стандард во суштина. Во Германија има долго време криза на секторот на недвижности, голем пат на платите, исклучително голем број на нови дојденци во работниот простор, во работната средина, нели, и така натаму, кои што се доволни за особено делови на источна поранешна Германија да се чувствуваат по закани кои што економски се многу помалку развиени. Така да не треба да гледаме дали некој гладува или не, туку колку некој чувствува дека му паднал животниот квалитетот на живот кој што претходно го има. Но каде надеж дека десницата ќе ги врати тие златни времиња? Како што реков и предходно, значи, убавите приказни во ситуација на постојан очај и голема неизвестност, војна тропа на многу близко до Германија исто така, убавите зборови секогаш се поприемчи за човековото уво кое што страда, да речем. Но војна во Украина имаш и во 2022 и непосредно по почетокот се одржаа председателски избори во Франција, каде што победи актуелниот председател Макрон, повторно ја порази против кандидатката десничарката Марин Лепен. Е сега неколку месеци пред европските избори што треба да се одржат во јуни, партијата на Лепен е најпопуларна. Моментално води по сите анкети. Што се случи за две години само? Зошто во Франција немаше драматични поместувања во однос на стандардот, во однос на животот таму, квалитетот на живот? Војната во Украина беше почната тогаш. За така драматично да се смени расположението кај француската нација, на пример, за да завртат тотално во десно. Или во меѓувреме победија десничарите во Грција, значи освои Нова демократија нов мандат и покрај исто така бројни предизвици со кои се соочуваше владата, нели, на Мицотакис. Фицо се врати после долги години во Словачка, во Унгарија Орбан е неприкосновен и натаму. Каде се уште? Холандија изненадија Полска, десничарите, Полска, сега... Шведска ги спомнавме и Финска. Рековте, во колку од колку земји според вашите последни анализи и анкети е во предност десницата? Ова е анализа на Европскиот совет за човекови за меѓународни односи неодамно објавена. 9 земји водат од земјите членки на Европската унија води десницата или крајната десница, а во останати 9 е на второ или на трето место. Прават проекции, како што кажав, тие на ниво на Европски парламент и сооднос на силите. За прв пат проекциите се дека овие десните и крајно десните ќе имаат горе-доле ист број на гласови, 50-50 би ги делеле во рамки на Европскиот парламент, што не беше случај воопшто до сега. Што се заканува да наруши многу традиционални европски политики, почнувајќи од зелената агенда и климатските амбиции на Европската унија. Десничарите се противат на многу од тие реформи. Па све до, нели, миграцијската политика, санкциите кон Русија и односот кон Русија и Украина, општо и многу други внатрешни дебати кои што унијата ги има, кои што сега ќе застранат во десно. Зашто тоа се случува во Франција или во други земји? Ниједна земја не е поштедена, ние може би тоа нас кога ќе заминеме во тие земји, нели, устроеноста на општеството, функционалноста и слично ни изгледа на благосостојба, меѓутоа по економски параметри сите земји значително пострада и она редистрибуција на национално богатство многу повеќе се влоши изминатите 2-3 години. И Франција има голем проблем со миграцијата, неинклузивноста на работната сила таму, невклученоста во обштеството. Тие поделби се се потектонски и ја хранат Лепен од избори во избори. Таа постојано расте за во вториот изборен циклус да се здружат сите против неа за да ги изгуби шансите да дојде до политичка моќ во суштина. Меѓутоа, во подеме постојано незината партија. Во Германија се беа
актуелни, спомнавме протестите против Алтернатива за Германија, се води дебата во општеството како медиумите требало да известуваат за АФД, па му замеруваат новинарите од водечките традиционални медиуми таму, од јавните сервиси, на магазинот Штерн, кој на насловна страна ја објавил интервју со председателка, со лидерката на АФД. И тоа е веројатно она супериорност на левицата, веројатно кога станува збор дека ете се што не е според нивни вкус е погрешно. Тоа и со десницата така не би рекол, меѓутоа да, поголема елитизам, интелектуална арогација има во левиот политички наратив, и кој што е многу покомплексен, кој што бара многу реално многу повисоко ниво на политички слободи и размислувања, затоа што зборуваме, не зборуваме за традиционални конзервативни вредности кои што се многу поразбирливи за луѓето, зборуваме за многу покомплексни политички идеологии, секогаш е многу потешко они да го искомуницираат со својот електорат. Затоа и десните електорати и гласачи се многу по сврсти во поддршката, по лојални и подолготрајно се врзуваат со една политичка опција, отколку левите, кои што многу често зависат од неопределени гласачи и како ќе ги придобијат нив. Што мислите, што ќе се случи во Германија ако ете преовлада таа дебата во насока на забрана на АФД? Мислам дека е тоа многу погрешно. Суштината, едно од главните придобивки на и фактори за слободни општества и демократски општества е слободата на израз. Секако дека постојана е дебатата каде таа завршува и се и преоѓаме во говор на омраза, да речеме. Меѓутоа, во оваа фаза забрана, според мене, на АФД, Алтернатива за Германија, во самата Германија, само би им донела, направила услуга на партијата, која што и онака се портретира како антиестаблишмент партија, отфрлена од елитите, од медиумите, која што постапува во име на народот, и затварањето на истата само ќе даде плюс аргумент да допре до гласачите, да прави нови кризи во германското општество, кои што воопшто не требаат во години на стагнација на германската економија и војна на нејзините граници. Иако интелектуалците во Германија се прашуваат што се случува во моментов, дали воскреснуваат тие духови на фашизмот, само 90 години откако Хитлер ја презеде власта таму, во 1933 година, и јас се прашувам како можеше пред само 90 години, значи не било тоа пред неколку века, еден човек, еден популист, таков политичар како Адолф Хитлер, да ја заведе, да ја поведе цела нација водечка и во тоа време во Европа, во еден од најмрачните и најкрвави периоди од човештвото. Дали е можна паралела на состојбите тогаш и сега? Што е различно, а што исто во тој историски контекст, ако се споредуваат работите? Секогаш економските кризи и незадоволството од распределба на богатството на глобално ниво предничат на интензивирање на конфликтите, како што беше случајот и со Прва и со Втора светска војна, процесите на деколонизација, губење на ресурси и пристап до богатство на колониите, ја оставаат Германија нели надвор од економската игра и ја осиромашуваат популацијата. Тука се бараат виновници за таа ситуација секогаш. Словените и евреите се главните виновници, и така со сиромашна толпа преку за прв пат многу систематско искористување на пропагандата од страна на Гебелс успева да мобилизира голема подршка за чудовишни нели политички агенди Хитлер. Не е воопшто исклучок тоа, нити пак ќе престане да се случува, затоа што човекот по природа, антрополошките дебати се дека не е ни генерално консенсус, дека не е ниту добар ниту лош, туку е суштество на пракса. Во смисла како ќе го насочите, така и тој ќе постапува од аспект на социјална психологија и заведување на масите. Видите што се случи во американскиот представнички дом пред неколку години кога влегува во Капитол толпи луѓе само поради повик или апел на председателот да го стора. Тоа наспроти целата логика. Ние имавме слични ситуации дома кај нас. И особено во денешно време, каде што луѓето се се пофункционално неписмени,
се помеќе критички промислуваат за политичките, за политичкиот амбиент, многу се лесно манипулативни. И мислам дека такви ситуации нема да престанат да се случуваат. Во иднина, ако ја вклучиме тука и вештачката интелигенција и нејзиниот потенцијал да манипулира и создава вистини и светови и да ги пласира до луѓето, кој што се развива во, со енормен потенцијал и капацитет. Колку во таа смисла е опасна алтернатива за Германија денес, со оглед на тоа што таму проценките покажуваат дека таа е најпопуларна, односно својата популярност ја црпи најмногу во средната класа во Германија. Постои ли опасност од воскреснување на нов, ете, на неофашизам, на големо уназадување на демократијата, па дури и некои опасни тенденции на флото на Европа? Ја мислам дека е рано да се зборува доста за такви сценарија, дури и на среден рок. Оно што е известно дека ќе се случува, сигурно, као што реков, се поголемо удел на конзервативниот политички светоглед во дебатата во Европа, вклучително и Германија, дека тоа ќе оди кон некакви радикални политички опции. Не верувам, видовме и дека Италија исто така имаше многу, да речам, крајно десни или десни агенди во настапите за време на изборите на актуелната премиерка, кои што потоа се акомодира, да речам, во некакви мейнстрим геополитички и европски интереси. Така да, сега за избори сите многу повеќе радикализираат од колку што реално тоа ќе има ист ефект доколку се превземе власти и понатаму, особено што ниту една крајна десница нема доволно мнозинство да направи влада без да мора да прави политички компромиси со други партии во земјите членки, што само по себе ја облажува таа дебата. Дека се влошува ситуацијата, е евидентно, дека ќе се влоши во таа мера, мислам дека е прерано да се грижиме за такви трендови. Меѓутоа, да, треба да се прави све за да се сопрат и намалат истите. Виктор Орбан прогласи крај на либералната демократија и рече дека време е да владее во Европа така наречената, според него, христијанска демократија, така ја нарекува тој. Ќе ве подсетам тука на една, како провокација, една мисла на Монтескје, кој важи, нели, за основоположник на модерната политика, кој рекол дека тиранијата на принцот е помалку опасна за јавната благосостојба отколку апатичниот човек во демократијата, во демократските обштества. И само како ќе се надоврзам со она позната на Черчил, кај што, нели, рекол, демократијата е најлош облик на владење, ама за среќа подобар од сите други. Да. Или како беше некако? Да, така е, со игра на зборови некоја по малце поинаково, и тоа е. Во оваа ситуација, да, дали е поопасно генерално глобално гледано апатичните луѓе кои живеат во хибридни демократии или недокрај остварени демократски системи, или пак овие меки автократи како што функционираат, еве, и на тлото на Европа, во Унгарија, во Нова Европа. И либерални режими ги нарекуваат, и либерални демократии, и Путин, и Унгарија, и дел од другите. Имаме и во соседството. Во соседството имавме и ние такви ситуации, дека се уште има дел од системот кои што се заробени со такви пракси, Србија, да не зборувам. А пати, граѓанинот секогаш ја прави промената во суштина, и таков, голем тренд е на и либералните лидери да пригушат волјата за политички ангажмани, ангажирано граѓанство. Оно што го велите со референца на Монтескје дека апатично граѓани е поголема закана за демократијата, е апсолутно точно. Но ако либералната демократија сака да ја поврати својот сјај и да апелира до младите или и посредновечни гласачи и граѓани кои што сега не се препознаваат во новите либерални политики, мора многу повеќе да ги слуша проблемите на луѓето без интелектуална ароганција и дистанца, наметнувајќи се како, нели, апсолутен говорник на вистината. Само тоа е единствениот начин да се вклучат што повеќе граѓани, во спротивно ќе бидат отфрлени надвор од дебатат. Мислам дека и минатото моје гостување слична поента ја направив, но е многу важна дека конзумеристичката природа на капитализмот
потрошувачката како главна одредница на идентитетот на модерниот човек, што ќе носам, што купувам, со што располагам, е многу поголема закана за апатичноста кај граѓаните кои што немаат интерес во односење на политички одлуки, бидејќи не гледаат и само актуализација и реализација преку учество во политичкиот изборен процес, туку преку поседување на материјални добра. Патиме од многу, а не од малку. И тоа е голем проблем за модерните општества кои што имаат, да речеме, поразвиени економски односи, но и миграцијата се повеќе ќе создава пукнатини во општествените ткива, зашто носи нови луѓе, нови вредности, нов светоглед и само по себе прави антагонизам меѓу традиционалниот начин на живење, како што рекам. И за крај само, колку ние како Македонија бевме подготвени за демократија со оглед на нашето минато, 5 години под турско робство, като држава во една социјалистичка федеративна република и на крај независност, односно демократски плурализам, па поминуваме низ една фаза која многумина го нарекува нели режим, па тие што го нарекува режим потоа ги изневерија и очекувањата на граѓаните за таа правда и мир. Ние се уште сме во хибриден режим категоризација од страна на Freedom House извештаат. Зреја ли свеста кај нас демократска или се уназадува и тука? Со оглед на апатичноста на голем број граѓани, односно за жал нашето општество не беше претежно подготвено за да превземе одговорноста на слободна независна држава и се уште не е и се помалку е. Меѓутоа мислам тоа, меѓутоа не смее да се откажуваме и да се препуштиме нели на апатијата, инерцијата кои што политичките елитија сервираат до луѓето. Тоа е тоа. Мораме да инвестираме во образование, во критична мисла, мораме да го ослободиме просторот. Моментално една од општо меѓународно признаените придобивки на оваа гарнитура е барем слободата на изразување во медиумите, медиумскиот плурализам во Македонија, која што стои најдобро можеби во регионот по тоа прашање. И важно е дека луѓето мора да можат слободно да кажат тоа што го мислат и да критикуваат слободно, колку и тоа да создава дополнителна и поголема фрустрација кај нас како граѓани. Меѓутоа, гласноста е мајка на граѓанскиот активизам и на поголема политичка вклученост. Преку слободни медиуми и подобро образование, мислам дека единствениот начин да не би се биде ранлив на популистички наративи кои што се штетни. Тешановски, ви благодарам многу за гостувањето во утринската програма. Благодарам на поканата уште еднаш.